годинава се одлучивме за представата Буре Барут од Дејан Дуковски. Со оглед на времето, бидејќи ограничено, одбравме три сцени и направивме една приказна за насилството. Драмата всушност во голем дел зборува за насилството, а знаејќи дека насилството е наше секојдневие, сметам дека не само што го прикажавме на сцена, туку и испративме убава порака да на некој начин да се сопре насилството на улица, насилството во домовите, сајбер насилството и така натаму, сите видови насилство. И сметам дека успеавме во тоа, допревме до срцата на публиката, до срцата на жири комисијата и сето тоа вроди со втора награда. Среќни сме и благодарни на училиштето затоа што не поддржа и на сите добронамерници и љубители на уметноста кои помогнаа да го оствариме ова наше патување и ова наше учество на Меѓународниот фестивал Утринска ѕвезда во Банско. Инаку, ова не е прво наше гостување и еве би се пофалила на некој начин во име на групата, затоа што секогаш се враќаме со награда, сме освоили и прво, и второ, и трето место, и Гран При, највисоката награда, и се надевам дека тоа ќе стане наша традиција. Годинава на фестивалот Утринска ѕвезда во Банско беше огромна конкуренцијата на театарски претстави. Ние одлично се спремавме заедно со професорите Даниела Џишева и професорот Тони Аврамов. Мислам дека во оглед на тоа колку малку време имавме да се спремаме за представата, завршивме одлична работа. Оваа година беше најтешко да се спреми представата, но поради огромната енергија што имаше меѓу нас актерите, не ни беше проблем за две недели да ја спремиме самата представа. Иако беше тешко, ние се дадовме 100% во улогите, ги свативме улогите и сето тоа роди со плод.